Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Со вас во оваа емисија ќе биде Јане Бојаджиевски. Во североисточниот дел на САД, милиони патници се уште се по аеродромите и не може да стаса до посакуваните дестинации поради откажувањето на летови, предизвикано од големото снежно невреме. Според метеоролозите се заканува ново невреме, сега во западниот дел на САД. На почеток вестите. Невремето во САД и натаму носи главоболки. Дури десетици илјади патници се уште се заглавени по големата снежна бура во неделата. Се проценува дека некои ќе почекаат и до нова година пред да заминат за посакуваните дестинации. Во југоисточниот дел на САД, каде луѓето вообичаено наоѓаат при бежиште од студеното време, владеат ниски температури. Во западниот дел пак, особено во Калифорнија, има ставувања дека поплавите по обилните дождови може да предизвикаат одрон на земјиштето. Афганистанските и коалиционите сили фатиле двајца талебанци и убиле еден виш милитант во одделни операции во Афганистан, јави НАТО. Алијансата тврди дека еден од осомничените, фатен во Кандахар, е виш талебански лидер, кој бил врска меѓу разни талебански келии кои оперираат во оваа јужна провинција. Американски официјални лица велат дека се особено загрижени поради одлуката на Кина драстично да го намали извозот на ретки минерали во следните 6 месеци, потек што веќе ги зголеми акциите на компаниите што тргуваат со нив. Кина обезбедува 97% од ретките минерали во светот. Тие се користат во продукти од високата технологија, од компјутери, хибридни автомобили, па се до наведувачки системи на проектили. Председателот на Венецуела Хуго Чавес ги предизвика САД да ги прекина дипломатските односи поради спорот со изборот на Белата куќа за нов американски амбасадор во оваа земја. Чавес изјави дека САД може да прават што сакаат, но дека дипломатот Лари Палмер нема да биде примен, како и дека идниот амбасадор мора да ја почитува Венецуела. Палмер беше номиниран за функцијата пред 4 месеци. Тој во септември во Вашингтон изјави дека во венецуелската армија владее низок морал и дека владата има врски со колумбиските бунтовници. Нарачајте бесплатен календар на Гласот на Америка за 2011. Појдете на www.glasnaamerika.com или пак на нашата страница на Facebook Глас на Америка. Екстремните временски услови, економската криза и напредокот во медицинската технологија. Како овие чинители ќе образуваат 2011? Сдруженијето за иднината на светот предвидува што ќе донесе новата година. Еве што предвидува. Тим Мак е начело на Сдруженијето за иднината на светот, организација која еднаш годишно објавува предвидувања како економијата, технологијата и општеството го образуваат светот. Вели светла точка во прогнозата за 2011 е медицината. Изненаден сум од енормниот развој на медицинската технологија. Нанотехнологијата, биотехнологијата и информационата технологија заедно креираат нови начини за помош на пациентите. Нови начини на давање лекарска нега, нови начини на внатрешно диагностицирање без оперативен зафат. Во однос на животната средина, Мак предвидува дека проблемите од климатските промени ќе продолжат да растат и идентификува Кина како еден од најголемите придонесувачи за тоа. Кинеското противење да го намали производството на јаглен за електрична енергија предизвикува загадување што се шири на глобално ниво. Па сепак Мак наведува дека доаѓа нова генерација кинези кои се обидуваат да ја променат државната политика кон животната средина. За економијата Мак смета дека иако економската криза во САД довела до промена на начинот на водење на бизнис, иднината и натаму е неизвестна. Компаниите ги укинуваат вообичаените пензиски и здравствени придонеси, вели Мак, и неизвестно е дали воопшто ќе ги вратат. Експертите сметаат дека витаминот Д има повеќекратна здравствена корист. Истражувањата покажуваат дека може да има ефект врз секој дел од телото и да го намали ризикот од сериозни заболувања како ракот.
Обратно пак, ниското ниво на витамин Д може да има сериозни последици, особено за бебињата. Најново истражување на општата болница Масачусетс наоѓа врска меѓу недоволното количество на витаминот Д и респираторните инфекции кај децата. Иако не заклучува дека е причина за појава на астма, истражувањето сепак наведува дека проблемите со дишењето во детството може да се влошат поради ниско ниво на витаминот. Лекарите сметаат дека витаминот влија и на бременоста. Друго неодамнешно истражување покажа дека компликациите при бременоста и порадувањето може да се намалат со земање на 4000 меѓународни единици дневно. Доктор Майкл Ирвинг од катедрата за медицина на Универзитетот Џорџ Вашингтон често предава за користа од витаминот Д. Инфекциите, предвременото породување, дури дијабетесот за време на бременоста се намалуваат кога бремените жени земаат повисоки дози на витаминот Д. Обичните витамински комбинации за бременост не обезбедуваат доволна количина на Д, според истражувањето на општата болница Масачусетс. 7 на секои 10 бремени во САД не земаат доволно од витаминот, се тврди во студијата. Во опасност се особено жените со потемна кожа, оние кои ја покриваат кожата од верски и културни причини, како и оние кои живеат во области каде зимата трае подолго. Човековото тело го создава витаминот Д кога апсорбира сончева светлина преку кожата. Тој е важен и за апсорбирање на калциумот. Американскиот институт за медицина препорачува децата да примаат 400 единици дневно, другите по 600, а лицата на возраст 71 години и повеќе по 800. А во утрешен News Flash, 25 години на војни ширум светот. Нова изложба во Вашингтон со тематски наслов Воена зона, дело на познатиот италијански фоторепортер Енрико Дагнино. Гледајте утре во News Flash. Утре во Newsflash. Да не се заборави, да не се повтори. Суровоста и мизеријата на војната погледнати низ фоторепортерскиот објектив. Гледајте утре во Newsflash. Го гледавте Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер. Се гледаме утре.